За повеќето од вас, зборот комуњар означува корумпиран комунист или некој што ги издал идеалите на комунизмот, но се декларира номинално како комунист. Недореченото позади таквата интерпретација на тој збор е предпоставката дека бивање на комунист е нешто нормално, прифатливо, дури и доблесно. Затоа, комуњар во вашето сваќање е корупција на нешто што е во главном добро. Тоа не е и мојата дефиниција на зборот комуњар. За мене, секој комунист, или пошироко речено колективист, е комуњар. Без исклучок. Овде во понатамошните 10 на 15 минути ќе се обидам да ви објаснам зошто така мислам и да ве убедам дека мојата интерпретација стои на цврсти логички и историски нозе. Нас не кондиционира уште во Југославија дека комунизам или неговиот помал брат социјализам е уште едно решение на проблемот како да се организира едно општество. Нешто како капитализмот, национализмот, ама поинакво од нив. По распаѓањето на Југославија ни беше нормално некој да се залага за комунизам, социјализам, некој за капитализам. Тоа го сметавме за нормален судир на идеи на политичката сцена. Левичар си, десничар си, комунист, анархист, монархист. Океј, нема проблем, да дискутираме. Таквото наивно гледање на идеологиите се сведува на различни идеи за тоа како да се организира едно општество. Сите со своите мани и предности. Но комунизмот и другите идеологии изведени од истата основа како што е тој, не е политичка идеологија. Не е метод на општествено уредување. Комунизмот е религија. Во суштина не е ни религија. Комунизмот е религиозен култ. За да разберете зошто е ова вака, мораме да се вратиме назад на почетоците на запишаната историја. Дали ќе ми вервате, ако ви кажам, дека постои еден сет на религиски учења, стари барем колку христијанството и поиќе, стари колку јудаизмот, а најверојатно и постари од него, за кои што повеќето од вас или немат чуено, или многу малку имат слушнато. Тие религиски учења низ вековите попримале различни форми, имале различни имиња. Херметицизам, гностицизам, мистицизам и така натаму. Нема да навлегувам сега во деталите на поединечните варианти, тоа ќе биде тема на посебна емисија како што одиме понатаму. Едно затоа што сакам поединечно да ги третирам подетално, а друго затоа што сакам сега ова теза што ја кажувам јас, дека комунизмот е религиозен култ, да ја објаснам што е можно пократко и подиректно. Битната работа што треба да се знае за овој сет на религиозни учења е дека во нивната основа стои постулатот дека човекот од старт е Бог, поточно едно делче од апсолутно перфектниот единствен Бог. Тоа парче е проколнато и заробено во материјалниот свет, овај нашиот материјален свет, како човек, за да биде цело време гладен, жеден, да му студи, да му е жешко, да биде замрзнат, да биде испотен. Со еден збор, да страда. Според овие религии, јудео-христијанскиот Бог, например, е антагонист, така наречен демиург, еден вид на демон кој го заробува човекот во материјалното тело, за да го отуѓи од божественото единство со сите други луѓе во еден апсолутно перфектен Бог, што од секогаш тој го носи во себе, човекот. Ваквите религиски култови се вградувале во науката и во филозофијата како кукавички јајца за да преживеат низ вековите. Ќе ви кажам се еден пример. Сите го знаеме Питагора по Питагоровата теорема, да не повторувам која е, но не многу луѓе знаат дека питагореанците биле псевдорелигиозен култ кој практицирале учење наречено орфизам, именовано според митската фигура Орфеј. Тие верувале дека секој човек функционира на две нивоа. Пониско ниво, материјалното тело, и повисоко ниво, душата. И дека овие две нивоа се цело време во меѓусебен конфликт. Душата е божествена, ама грешна, и затоа е казнета да биде заробена во телото.
Значи, еве веќе тука гледаме една имплементација на тој религиски сет на учења. Нивниот бог на орфизмот бил Дионис, а се сметало дека човековата душа била парче од Дионис, заробена во материјалното тело. Единствениот начин таа да може да се ослободи од телесниот затвор било да се откаже телото од задоволства и на тој начин да се прочисти, овозможувајќи му на душата да се реинтегрира назад во единствениот Бог. Низ историјата има многу манифестации на ваквата доктрина, која во суштина материјалниот свет го дели концептуално, филозофски и физички на два дела. Идеален свет, божествениот свет, свето на форми, идеи, универзални концепти и материјален свет. Светот каде што формите, идеите и концептите добиваат опиплива форма. Тоа е овај нашиот. И секогаш реалниот свет е онај идеалниот, не е овај нашиот. Зошто? Затоа што ништо не е постојано во материјалниот свет. Се што е во него, во нашиот свет, цело време се преобразува, менува форма, иако останува истото нешто, цело време се променува. Например, човекот стари, дрвото скапува, металот рџосува, водата испарува, но пак се човек, дрво и во сите тие форми се човек, дрво, метал, вода и така натаму. Идејата е човек, материјалната инкарнација, денес е бебе, утре е старец. Значи така треба да го сватите материјалниот свет. Материјалниот свет е ништо не останува исто. Цело време со секоја секунда нешто се менува. Останува исто, ама се менува. Значи човекот иској е и бебе и старец, ама не е ист. Еднаш е бебе, еднаш е старец. Во материјалниот свет има само едно нешто што не се менува, а тоа е фактот дека се менува. Затоа тоа не е реалниот свет, туку само одраз на идеалната форма која реално постои во тој имагинарниот идеалниот свет, светот на Бог. Ваквата доктрина во различни форми, пошто нели во материјалниот свет па константно се менува, се провлекува низ вековите, преку разни филозофи и мислители, како Хераклит, Платон. Зирнете пештерата на Платон за уште едно, да речем, објаснување на овај свет, идеален свет, реален свет, материјален свет. Изгуглајте. После низ армија, рано и средновековни мистици, филозофи како Кант и ултимативно, ваквата доктрина стигнува до прародителот на марксизмот, Георг Вилхелм Фридрих Хегел. Веднаш да расчистиме. Консензусот на модерната филозофска наука не го смета Хегел за мистик, или за херметицист, или за гностик. Корелацијата помеѓу научната работа на Хегел со оваа традиција на херметички мистицизам е нешто што научниците го воспоставуваат пред релативно брзо, пред 10 на 20-30 години. Сега во модерниот свет. Но таа корелација не се базира врз измислување или погрешно интерпретирање на делата на Хегел. Значи, таа корелација се базира врз комплетното читање на пишувањата на Хегел, додека мејнстрим консензусот ги отфрла деловите каде Хегел директно пишува за влијанијата на мистицизмот врз неговиот научен труд и ги отфрла како нерелевантни. Хегел верувал дека за Бог комплетно да постои, тој го создава човекот како суштество со разум, за човекот да може преку мудрост да го спознае Бог и на тој начин Бог да може да се спознае сам со себе. Човек останува мудар преку интелектуален ангажман, преку стекнување мудрост, филозофија. Ова е циркуларна логика, типична за херметицизмот. Бог го создава човекот за тој да го комплетира Бог, за тој да го создаде човекот, за тој да го спознае Бог и така натаму и така натаму. Човекот без Бог не постои и Бог не може да постои без човекот да го спознае. Забележете дека ова е многу поразлично од јудео-христијанскиот Бог, кому не му треба човек за да се спознае себе си. И тој не морал да го создаде светот.
Јудео-христијанскиот Бог го создава светот од милост, од желба, а не од потреба. Како се стигнува до спознавање на Бог според Хегел? Со помош на мудроста, филозофијата. Преку оштрење на идеите од реалниот, значи запамтете, реалниот свет не е овај, тоа е идеалистичкиот свет на концепти. Значи, се стигнува до спознание преку оштрење на идеите од реалниот идеолошки свет низ процес наречен диалектика, додека не се постигне идеалната форма на еден концепт или на една идеја. Накратко, сега за да не тупам, гледам 13 минути веќе, диалектика значи дискусија, ама овде конкретно значи еден процес на разрешување на контрадикции помеѓу една идеја и незината контрадикција. Хегел верувал дека преку практицирање филозофија може да се земе секоја идеја од една страна и незината контрадикција од друга страна и да се постигне синтеза, соединување на идејата и незината контрадикција во една нова, понапредна идеја, која што ги содржи и идејата и незината контрадикција, ама некако комбинирани меѓу себе во некоја нова форма. Доколку новата форма до која што се доаѓа на ваков начин има и понатаму контрадикција, тоа значи дека идеалната форма на идејата не е достигната и после диалектиката може уште еднаш да се употреби. Значи сега на новата идеја може да му се најде контрадикција, нова контрадикција, и тие да се синтетизират во уште една идеја. И се додека не се постигне идеја која што нема контрадикција, диалектичкиот процес може да продолжи понатаму од незината контрадикција, да прави синтеза на идејата и на контрадикцијата во понова и понапредна идеја. Хегел верувал дека крајот на ваквиот диалектички процес е во суштина Бог. Бог бил апсолутната идеална форма која што нема контрадикција. Сега, како се ова има врска со комунизмот? За комунизмот не е многу битен Хегел и неговиот херметички мистицизам, но е важно да се воспостави директната линија на наследство од таја прастара религиска мисла до еден од неговите најистакнати наследници на Хегел, а тоа е Карл Хајнрих Маркс. Маркс почнал како млад хегелијанец, но набрзо развил собствена варијанта на диалектизмот, така наречен материјалистички диалектизам. Наместо диалектички да ги еволуира идеите во реалниот свет, уште еднаш да ве подсетам, реалниот е тој идеалистичкиот свет, не нашиот, тој сметал дека материјалниот свет треба диалектички да се еволуира и дека идеалните форми во реалниот свет се само рефлексија на материјалниот свет во човековиот ум. Ова представува реално диалектичка еволуција на самата Хегелова диалектика. Значи, Маркс е толку јак, да речам, херметистички маг, што ја зеде диалектиката и ја употреби на диалектиката на Хегел и изваде нова, како се вика, диалектика, која се вика материалистичка диалектика. Диалектиката пред Хегел била чисто филозофски потфат, начин да се изоштрат идеите и концептите преку соочување со нивната спротивност, антитеза, негација и да се еволуират во нивната перфектна форма во која што нема да има повеќе контрадикција. Но Хегел, значи ова било пред Хегел, чисто филозофска работа. Значи не се рачунало дека може тоа да се користи за нешто надвор од чист интелектуален напор. Но Хегел за прв пат се обидува да ја употреби диалектиката за диалектичка еволуција на општеството и на државата и ја носи од идеализам во практична употреба. Маркс само го адаптира неговиот процес и да речеме го инвертира на глава. И тука во историјата влегва комунизмот како концепт, концепиран од Маркс и од Енгелс. Пред да објаснам се што подразбират Маркс и Енгелс под комунизам, да се подсетиме на основните постулати на херметичкиот мистицизам.
Идеалната форма на човекот е неговото единство со сите други во единствениот Бог. И демиургот, душманот, го отуѓува човекот од таа идеална форма и го заробува во материјалното тело. Со помош на мудрост и интелект, човекот може да се трансформира назад во својата изворна форма и да се ослободи од материјалниот затвор. Значи, чисто ве подсетвам што се основите на херметичкиот мистицизам. Маркс во своите дела, напишани од неговите раце, пишува дека најосновната дефиниција на комунизмот е укинување на приватната собственост и дека вистинската врста на комунизам е оној комунизам кој ја решава загадката на историјата, ова е директен цитат од Маркс, и се спознава себе се како конечно решение, а уште попластично објаснето, исто така од перото на самиот Карл Маркс, комунизмот е карактеризиран со позитивното надминување на приватната собственост како човечко самоотуѓување и вистинското прифаќање на човечката суштина од страна на човекот и за човекот. Комунизмот е комплетното враќање на човекот кон самиот себе како општествено, тоест човечко битие. Значи, ова е директен цитат од Карл Маркс и сега разбирам дека, да речам, е малце, како се вика, измешан. Ево уште еднаш ќе го прочитам за да се обидам да ви го, ако сакате да пробате да осватите. Значи, вика, комунизмот, Карл Маркс вика, комунизмот е карактеризиран со позитивното надминување на приватната собственост како човечко самоотуѓување и вистинското прифаќање на човечката суштина од страна на човекот и за човекот. Комунизмот е комплетното враќање на човекот кон самиот себе како општествено, тоест човечко битие. Што значи ова? Најпросто кажано, човекот во суштина е дел од некој колектив. Природно, значи роден е како дел од некој колектив. Од некој комбинирано битие, општеството. И приватната собственост е она што го заробува во индивидуалниот затвор и го отуѓува од неговата колективистичка суштина. Исто како што материјалниот свет го отуѓува човекот од неговото единство со Бог во херметицизмот и во гностицизмот, така приватната собственост го отуѓува човекот од неговото комунистичко единство со другите луѓе. Затоа, впрочем, се вика комунизам. Затоа што смета дека човештвото е една комуна, единствено нешто и дека само тоа постои, а единките, индивидуалците, се само клетки во неа. Сега, ако не чактисавте, ова е чист херметички мистицизам, кој што се надевам дека го препознавте онака како што стигнавме од преисторија до Маркс во она што го кажав до сега. Сега некој ќе каже, па што има лошо во целата ова работа? Што има лошо да се мисли дека човекот природно е општествено битие и дека приватната собственост е тоа што го прави лаком, го доведува во конфликт со другите луѓе? Во мозокот на луѓето растени во Југославија уште ечи она парола што ја повторвавме по училиштата. Секој според своите способности, секому според неговата потреба. Проблемот со колективистичките идеологии е во тоа што се во цврста контрадикција со христијанството и со разумот. Христијанството во принцип е доктрина која цела одговорност за човековиот живот го поставува цврсто во слободната волја на секој поединец. Во христијанството на семокињиот Бог не му треба верба од луѓето, затоа што тој има моќ да го натера човек да има слепа верба. Значи, Бог е тој, апсолутна моќ има. Ако сака сите да верват во него, ќе мафни со раката и сите ќе верват во него. Фактот дека христијанскиот Бог на човека му ја остава слободната волја и од него очекува самостојно, по свое собствено убедување, да се приближи кон Бог или да се оддалечи од него, е најрадикално индивидуалистичката идеологија која било кога било конципирана. Заборавете на вербата на човеко кон христијанскиот Бог. Христијанскиот Бог има неверојатна верба во секој поединечен човек. Толку голема, што ве остава сами да дојдете до него. Значи, не ве тера со неговата мојк
да му сте верни од старт, туку ве остава сами со својата волја да дојдете до него. Значи, тоа кажува дека самиот Бог има верба во секој поединечен човек. Понатаму, колективистичките идеологии се во контрадикција и со разумот. Секој може да види дека луѓето никогаш не можат да бидат вистински еднакви меѓусебно. Секој има различни способности, таленти, мани, различен физички изглед. Значи, реалноста е дека ние луѓето имаме шокантно малку контрола врз индивидуалните способности на секој од нас. Вклучувајќи и нас самите. Значи, не можеме ние сами да се направиме ултра паметни, ултра способни. Како може од тоа да се дојде, до сите ние да бидиме еднаков дел од една целина, нема логичен начин. Затоа сите комунистички режими од секогаш се обидуваат со репресија и страв да ги натераат луѓето да се откажат од својата индивидуалност, надевајќи се дека од генерација до генерација постепено ќе забораат дека таа воопшто некогаш постоела. Ама ултимативната индивидуалност, единствената приватна собственост која на секој човек му е дадена од Бог, е неговото тело. Од таа приватна собственост никој не може никого да отуѓи. Затоа комунистичките режими како крајно решение за оние луѓе кои што не можат или не сакат да прифатат нивната доктрина, го сметат физичкото ликвидирање на луѓето. Затоа не постои позитивна суштина на комунизмот. Затоа не може да се корумпира нешто што е веќе длабоко корумпирано и кое што може да тлее и да се развива. Само онаму каде паразитски ќе се закачи на разумот и ќе го корумпира, како например кога слушавме дека нема разлика помеѓу маж и жена, секоја вид на сексуалност е иста и нормална, 2+2 не се 4, туку можат било што да бидат. Значи, тоа е пример за корумпирање на разумот. Или паразитски ќе се закачи за верата, каде што се шири дека христијанската солидарност, христијанската љубов према ближниот е некако вид на комунизам. Исус бил социјалист и такви некои глупости. Нема добар комунист. Сите се комуњари. И мораме да им се спротивставиме на нивната корупција и да не им дозволуваме да се инфилтрират во разумот или во верата. Затоа не може комуњар да значи корумпирање на нешто. Комуњар значело и од секојаш ќе значи комунист. Нема некорумпиран комунист. Сите се комуњари.